И мислам дека карневалот е една убава манифестација која што ги изближува, нели, учениците од сите години и од сите класови. И мислам дека карневалот е еден вид на уметност, а секоја уметност има своја порака. И нашата порака, нели, со сонцето и со зраците, не го одликува, нели, животот, туку ја одликува уметноста и талентот на некој од учениците. Учествувам по своја волја, имам и, нели, друштво од кое што сум поттикнат да сум вклучен во карневалот и мислам дека од овие 115 членови да бидеме до година дупло или тродупло повеќе членови, бидејќи карневалот е една посебна вештина, посебна уметност, посебен ден. Ова ми е четврта година да учествувам во Струмичкиот карнавал. Претходните две години бев мажоретка и сега последната година сум дел од карнавалот на Димитар Влахов. Ја изработувам маската која што ќе биде презентирана на карнавалската вечер. Маската е танцот на сонцето и маскирани сме дел од групата во сончогледи и дел од групата во зраци на сонцето. Чувството е прекрасно, иако имаме многу голема трема, но сепак во секој случај позитивна е тремата. Веќе втора година сум овде во карнавалската маска. Нашата маска претставува танцот на сонцето. Секоја проба, да кажам, носи позитивна енергија, ново искуство, исто така и секоја година. Работењето за карнавалската маска почна уште пред Нова година. Има посебен тим кој што ја изработува. Со нашата кореографија сме почнати веќе еден месец. Има, да, прекрасна енергија, позитивно чувство, има дружење. Лани беше ли на карнавал? Да, бев. Па имаше весела енергија, како и секоја година. Нашиот карнавал е доста популарен, да кажам. И се надевам дека и таа година, макар и повеќе, да има нешто повеќе. Нашата маска одбројува 120 учесници. Маската се работи од почетокот на јануари и од почетокот на учебната од второто полугодие. Така. Самата желба, самиот елан и љубовта кон струмичкиот карнавал. Со нашата маска, која се вика Танцот на сонцето, носиме порака на радост, топлина и нов почеток.